Со богата музичко-забавна програма и доделување на награди, Општина Штипке биде организатор и координатор на манифестацијата која се подготвува за Светскиот ден на шегата 1. април. Настаните започнуваат од утре, кога училиштата треба да изберат најубави маски за прво и второ место, идентично како и сите објекти од двете детски градинки, а во сабота ќе се доделат наградите од страна на градоначалникот Иван Јорданов. Општината се јавува како организатор и координатор на учесниците од основните општински училишта и од детските градинки. Најпрво, на 31. март, во петок, ќе се направи избор на две најубави маски од прво од деленчињата во сите основни училишта и дечињата од големите групи во сите објекти од детските градинки. Од Општина Штип, за прво наградените маски и градинките, ќе бидат на градинките и училиштата, ќе бидат доделени вредностни ваучери од 1500 денари, вкупно 14 награди, од кои 5 ќе бидат за основните општински училишта и 9 за сите објекти на двете општински градинки. А за второ наградените најубави маски ќе бидат доделени вредностни ваучери во износ од 1000 денари, кои што се обезбедени од нашиот долгогодишен соработник и спонзор Андри Компани. Во одбележувањето на 1. април се вклучува и Штип Сити Мол. За најубавите три маски награди доделуваат и тие, а пријавата на сите деца од 3 до 10 години завршува вечерва на полноќ. Страна на Штип Сити Мол ќе бидат доделени награди за трите најдобри маски. Значи, тоа се вредностни ваучери во износ од 6000 денари за првонаградената маска, 4000 денари за второнаградената маска и 2000 денари за третонаградената маска. Значи, изборот на најдобрите маски е на тој начин што заклучно со денеска сите тие што имаат желба да бидат пријавени се пријавуваат на нашата официјална страна. Потоа утре 31-ви представници на Штип Сити Мол ги одбираат трите најдобри маски и во сабота на 1-ви, односно на денот на прилјадата, трите најдобри маски ќе бидат наградени на самиот настан. Веруваме дека соработката помеѓу Општина Штип и Штип Сити Мол ќе продолжи и со организирање на други манифестации и се надеваме дека до година ќе стане традиционална и ќе имаме одзив од повеќе дечиња од околните краеви. Манифестацијата започнува во сабота во 12 часот пред влезот на Штип Сити Мол и ќе биде во траење од 2 часа. На истата ќе настапат дечињата од основните училишта, децата од фестивалот Весело Штурче, а ќе има и аниматор-жонглер за најмалите.